Почитувани, неколку дена молчам и не сакам да откривам информации кои што директно завлегуваат во случајот со малата Вања и пензионерот Панче Жежовски. Денеска сакам да им се обратам директно на јавниот обвинител, шефот на Скопското јавно обвинителство Гаврил Бубевски и министерот за внатрешни работи Оливер Спасовски, да ги замолам да не се обидуваат да кријат докази, доказни материјали кои што можат да фрлат целосно светло на оваа национална трагедија. Повторувам уште еднаш, јавниот обвинител, шеф на Скопско јавно обвинителство Гаврил Бувевски и министерот за внатрешни работи да не се обидуваат да кријат доказни материјали кои што можат да го расветлат овој грозоморен чин во кој што беше убиена малата Вања и велешанецот Панче Жежовски. Да беа на висина на своите задачи, особено министерот Оливер Спасовски, малата Вања ќе беше жива. Не сакам да откривам повеќе детали. Ќе почекаме во текот на денот дали Оливер Спасовски ќе излезе на пресконференција и ќе ги каже сите детали кои што тој ги знае, а кои што можат да кажат што точно се случувало, како се случувало и зошто не било спречено убиството на Вања Ѓорчевска. Повеќе детали веројатно ќе објавам вечерва во емисијата „Заспи ако можеш“ на Алфа телевизија, со тоа што деталите ќе зависат од тоа дали Оливер Спасовски, неговиот шеф, премиерот Ковачевски, шефот на Републичкото државното јавно обвинителство Љубомир Јовески ќе се охрабрат и ќе излезат пред јавноста да кажат каде е направена грешката. Од мене само порака за крај, дека имате само уште 5 дена да исправите огромната грешка што сте ја направиле вие како институции, со што можевте да ја спречите смртта на Вања. За сега толку, веројатно повеќе од 22:30 на „Заспи ако можеш“.